За да се спасат, секој газеше врз секого, па дури врз нас, сведочише пожарникарот Благој Паунов на денешното судење за Пулс. Кога излеговме на самиот паркинг имаше многу луѓе од кои доста паднати. Паднати имаше и на скалите, а на влезната врата имаше и заглавени повеќе лица кои бараа помош. Други пак од паника газеа врз нас и врз други деца за да излезат. Кога го поднамаливме бројот, во тој момент веќе примитив дека пристигна брзата помош, како и повеќе цивили и дека почнале да ги носат до болница. Изјави сведокот пожарникарот Паунов. По укажување дека и во билетарата има заглавени лица, пожарникарот кажа дека се пробил и во билетарата затекнал над 10 лица кои веќе лежеле и не давале никакви знаци. Излегов и побарав помош, откако ги извлековме сите, имаше друга врата, помала, во која имаше многу деца заглавени. Кога излеговме веќе примитив дека се пристигнати сите мои колеги и пуштени сите линии и почнато со гасење. Изјави сведокот. Адвокатката Ивана Коцевска, бранителка на првообвинетиот, газата на дискотеката Пулс Дејан Јованов Деко, реагираше пред судот на тоа што се случи на минатото рочиште, кога, како што рече, бил направен директен притисок врз сведокот од страна на обвинителството, што потоа предизвикало небулозни изјави, јавен линч и страв кај секој еден сведок што доаѓа да сведочи во иднина. Во воведниот збор, одбраната на првообвинетиот, сопстеникот на дискотеката Пулс Дејан Јованов, истакна дека и по 9 месеци притвор не може да поверува во трагедијата и дека како родител никогаш не би дозволил небезбедни услови во клубот. Неговиот син, третообвинетиот Михаил Јованов, преку одбраната тврди дека против него нема ниту еден доказ и дека е обвинет само за тоа што е член на семејството Јованови. Сите останати обвинети изјавија дека не чувствуваат вина за делото што им се става на товар.